Од општина Тетово одлучија претоварната станица која функционираше повеќе од една година кај Тетовски Требош да се премести во атарот на село Фалише, но таму системот за претовар не се постави, па сега веќе половина година отпадот пред да се однесе во скопската депонија Дрисла се истура на земја. Првиот човек на општина Тетово Теута Арифи решението на проблемот со комуналниот смет го гледа во стандардизирање на депонијата Русино Гостиварско, која ќе ја користат сите општини од Полошкиот регион. Ние во рамки на проектот, швајцарскиот проект за депонијата Русино, исто така во рамки на проектот и студијата ги предвидува уште две трансфер станици, да поради тоа едната ќе биде во Тетово, другата ќе биде во некоја друга општина која ќе се одлучи, така да меѓу другото тоа се чекаат уште некои работи во однос на финансирањето, што сметаме дека имаме уште еден друг извор на финансирање. Проектот стандардизирање на депонијата Русино финансиски го помага швајцарската влада. Со реализација на истиот се очекува да се реши проблемот со комуналниот смет, кој ги засега сите општини од Полошко.